Јас никош не се обесхрабрувам, јас сум спортист и Майкл Джордан исто така кажа, вели можам да признам неуспех, ама не можам да признам да не пробваш. Значи колку и да не успеваш. Та што не добивте доверба, го почувствувавте тога како пораз? Не, не го почувствував воопшто како пораз, затоа што се што важи за светот и за модерниот свет и за Европа и за модерните држави, мислам дека многу време треба за кај нас да почнат луѓето да размислуваат со иста таква свест како што размислуваат на пример во Европа. Јас да бев во Европа, како што ме советува сите да бев заменет на време, ќе бев многу поиќе од тоа што сум сега тука. Затоа што таму поинаку гледат на квалитетните луѓе, тука гледат поинаку. Тука се некако партиски, закорени, обврзани и не гледат дека со тоа ако излезат надвор од шаблонот, не само нивниот живот, туку и целокупниот живот на градот и на општината ќе се подобри. Дали гледат себично, дали се уплашени, дали гледат на тоа само. Јас сум запослен од државна институција, земам 20.000 денари, да не гледа дека 10.000 му се сметките и дека со 10.000 треба да живеам, а не е битно. Гледа дека цел град тони, дека ништо друго не функционира, ама важно тоа е, тој си мисли дека е сигурен во некоја државна фирма. Голем дел на луѓе веќе сега работат од Битола во странство, во Европа, во Германија, сегде. Ги принудила таа ситуација што ја зборувам ја цело време, значи економскиот фактор, несреденоста, значи улиците уништена е Битола скроз, сите тоа го знаеме. И кога ќе заминат таму, работат и се враќаат назад и веќе гледаат со други очи. Значи почнува да се разбудва луѓето. Мислам дека свеста на луѓето почнува да оди на повисоко ниво.